Јас сум Билјана Спироска, поранешна вработена во детските градинки „Наша иднина“ Прилеп. Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани на општина Прилеп, во текот на изборната кампања, како кандидат на ВМРО-ДПМНЕ за градоначалник на Прилеп, Борче Овчески лично изјави дека, доколку биде избран, нема да има политички реваншизам кон вработените во јавните установи и претпријатија. Борче Овчески, како кандидат за градоначалник, јавно истакна дека има чесни намери, дека нема да дозволи освета врз неистомислениците, дека нема да има прогон врз недолжни граѓани кои често си го заработуваат својот леб. За жал, сега тоа биле само празни фоскули искажани за потребите на неговата партиска кампања и неговото лажно промовирање како одговорен човек и политичар кој нема да ги дели граѓаните на подобни и неподобни. Вистинските одмазнички намери на новата локална власт на свој грб ги осетивме ние, дел од вработените во локалните институции кои бевме ангажирани на договор на дело. Деновиве, јавната општинска установа Детски градинки „Наша иднина“, на 16 вработени, кои бевме ангажирани како помошно технички персонал, не ги продолжи договорите за работа. Договорите за работа не им се продолжени и на вработени во јавното претпријатие „Комуналец“ и јавното претпријатие за просторно и урбано планирање, кои работат во одделот паркинзи, исто така и вработените од локалната самоуправа. Гневот на новата локална гарнитура, кој кон оние чиј единствен грев е што се вработиле кога градоначалник на Прилеп бил од редовите на СДСМ, го почувствуваа и дел од вработените во Прилепската пожарна, на кој исто така не им беше продолжен работниот ангажман. Заради сето ова, денеска сме пред зградата на локалната самоуправа, символично да покажеме дека сме негови сограѓани и бидејќи вратите на општината се затворени за нас. Господине градоначалник Јовчески, најпрво, свесен ли сте дека помеѓу овие граѓани на кои им се укинати договорите за работа, има и самохрани родители со мали дечиња? Чувствувате ли малку грижа за овие луѓе на кои сега им е загрозена егзистенцијата, на кои им е прекинат единствениот приход за прехрана и издржување на своите деца? Вака ли ќе бевте градоначалник кој ќе застане зад оние кои чесно си ја работат својата работа? Сакате ли почетокот на вашиот мандат како градоначалник на Прилеп да остане запаметен како период на прогон и одмазда на ВМРО-ДПМНЕ врз недолжни ваши граѓани? Ние, обесправените, оставените на улица, жртвите на политички реваншизам на ВМРО-ДПМНЕ, нема да останеме рамнодушни на ваквата тортура. Нема да молчеме пред самоволието на локалните моќници од ВМРО-ДПМНЕ. Ви благодарам.